Градоначалникот на општина Газибаба Бобан Стевковски објави дека Газибаба е дел од новиот проект Car Sharing, кој ќе се реализира како партнерство на владата на Република Македонија и компанијата Avan Car Македонија, која е со седиште во Словенија. Проектот ќе започне со имплементација во Газибаба, аеродром и Чаир, со 100 современи електрични возила и бројни локации за паркирање, достапни низ општините. Овој проект не е само технологија, туку станува збор за обезбедување на почист воздух, намалување на сообраќајниот хаос и овозможување модерен, ефикасен и достапен транспорт за сите. Со овој проект ќе го подобриме секојдневниот живот на секој граѓанин во Скопје. И со ова напредокот што го замислуваме станува реалност, која граѓаните ќе ја доживуваат, истакна Стевковски. Функционирањето на овој проект ќе биде преку едноставна и достапна апликација преку која граѓаните ќе може да резервираат возило за секојдневните потреби со неколку дигитални начини за наплата на услугата, без при тоа да имаат трошоци за одржување на автомобилот или да бараат слободно паркинг место. Avan Car веќе го докажа својот функционален систем во Љубљана, Загреб и Виена, каде што со овој проект значително се намали сообраќајниот метеж и се подобри квалитетот на воздухот, додаде првиот човек на Газибаба Стевковски. Општина Киселавода информира дека на платото пред спортската сала Расадник општината ќе организира весела и незаборавна прослава на новата 2025 година. Имено на 31 декември под слоганот Скопска новогодишна приказна, жителите на Киселавода и сите граѓани на Скопје ќе имаат можност да уживаат во целодневна програма со богати содржини за сите генерации, стои во соопштението од општината. Настанот започнува во 10:30 часот со настап на балетското студио Лебед. Ке продолжи со Бисера Мојановска и театарската група Театар за тебе. Малите посетители ќе уживаат во настапот на поточиња, аниматорите и задолжителниот Дедо Мраз, кој овој пат ќе биде во друштво на ликот Гринч. Вечерната програма започнува во 20 часот со настап на популарната група Кукулеле. Продолжува со Игор Џамбазов, кој е и водител на вечерта, а ќе настапи заедно со Гуру Харебенд. Потоа на сцената ќе се појават Денка и Врчак, а кулминацијата и пречекот на новата година ќе го означи настапот на Лозано. Додека од град Скопје нема никаква најава за организирана прослава за најлудата ноќ, општина Киселавода уште еднаш докажува дека е лидер во организирањето културни настани. Со домашни изведувачи кои се миленици на публиката, создадовме програма која ги обединува генерациите. Ова е наш подарок не само за жителите на општината, туку за целиот град. Ги поканувам сите скопјани да ни се придружат и заедно да ја пречекаме 2025 година. Со многу радост, музика и убави мигови. Сите сте добре дојдени да бидете дел од оваа скопска новогодишна приказна, која ветува незаборавна забава и многу позитивна енергија, изјави првиот човек на општината Орце Ѓоргиевски. Градоначалникот на општина Бутел Дарко Костовски ги покани своите сожители на новогодишна зимска бајка, која ќе се случува вечерва и утре вечер во Бутел. Драги дечиња, родители, баби и дедовци, ве поканувам во вторник и среда на 24 и 25 декември на една магична новогодишна зимска бајка на која ни доаѓа Дедо Мраз во општина Бутел, ни носи подароци и пакетче за сите дечиња, стои во поканата на Костовски. Забавата ќе биде заедно со омилените детски ликови, Биби и Боби, детскиот фестивал подучиња и Дедо Мраз ни се игра и смеа. Дополнително ќе настапат македонските музички звезди ДНК Андријана Јаневска, Лина Пеовска и Огнен Здравковски. Да се дружиме и забавуваме, да ја испратиме старата и да го најавиме доаѓањето на новата година. Ајде сите заедно на еден посебен начин да го дочекаме Дедо Мраз во општина Бутел, се вели во поканата од организаторите. Градоначалникот на општина Центар Горан Герасимовски на социјалните мрежи објави дека денеска биле поделени пакетчиња облека и обувки во висина од 60.000 денари на дечињата од згрижувачки семејства на територија на општина Центар. На предновогодишната дружба ги слушнав сите нивни желби што сакаат да им се остварат во новата година. Ветувам дека ќе помогнам во исполнување на желбите колку што можам повеќе во рамките на моите надлежности, истакна првиот човек на Центар. Герасимовски посочи дека поддршката која секоја година ја даваат за овие дечиња е дел од програмата на Комисијата за еднакви можности.
Упатувам голема благодарност до општествено одговорната компанија која што им додели ваучери во висина од 4000 денари. Се заблагодарувам на сите згрижувачи. Без нивната љубов и посветеност, овие деца не би имале спокојно детство и топол дом, нагласи Герасимовски. Денес во населеното место Црешево се постави камен темелник за изградба на нова училишна сала на подрачното општинско основно училиште Наум Охридски во Газибаба. Училишната сала која започнува да се гради ќе може да се користи за различни категории на спорт, и тоа кошарка, одбојка, ракомет и други активности од физичкото и здравственото образование. Дополнително ќе се изградат и помошни простории, како соблекувални со тоалети, опремени со тушеви, канцеларија за наставниот кадар и простор за складирање и чување на спортските реквизити, информираше градоначалникот на Газибаба Бобан Стевковски. Вкупната вредност на проектот изнесува 34.099.421 денар. По 61 година учениците од Црешево, Виниче и Смилковци кои своето основно образование го поминуваат во ова училиште, добиваат училишна сала која ќе се гради согласно сите европски стандарди. Почетокот на реализацијата на овој проект е благодарение на председателот на владата на Република Македонија, Христијан Мицкоски, кој по само неколку денови од својот мандат го реализираше ведувањето за доделување на финансиска поддршка за реализација на капитални проекти во општините. Образованието останува високо на нашите приоритети, нагласи Стевковски. Таму е Скопје, град мој љубав лише.